Следуваат снимките од банкетот по повод 60 годишнината од регистрацијата на Македонската православна црква Свети Климент Охридски во градската општина во Торонто. Нашиот снимател беше Раул Дудник. Погледнете. Ни причинува посебна чест и задоволство што ни се дава оваа можност преку нашата македонска телевизиска програма Македонски корени со продуцентот Бил Јанков. Да ви го честитаме овој голем јубилеј, 60 години од регистрацијата на Македонската православна црква Свети Климент Охридски, прва во Торонто, Канада. Исто така, сакаме да кажеме голема благодарност на управата со председателот Владе Димитриевски за организирањето на оваа свеченост. И благодарност и кон сите порано председатели, управи, женските секции, родните групи, кои со голема љубов го негуваат се она што е свето македонско. Македонецот можеш да го иселиш од Македонија, ама не можеш да ја извадиш Македонија од човекот и каде да оди македонецот, во душата и срцето ја носи Македонија со себе си. Затоа да бидете благословени, здрави и спасени на сите вас, на вашите најблиски, сега секогаш и во сите векови. Амин. Во име на управата на Македонската православна црква Свети Климент Охридски од Торонто со председателот Владе Димитриевски упатувам поздрав до сите македонци од македонската заедница во Канада и нашите пријатели кои што вечерва допатуваат да го славиме овој историски роден ден 60 години од регистрирањето на црквата Свети Климент Охридски. Почитувани оци, драги парохјани и верници, ценети гости и пријатели на нашата катедрална црква Свети Климен Охридски од Торонто, добро ни дојдовте и добро вечер на сите. Вечерава имам големо задоволство и чест како председател на ова прекрасна македонска црква да ве поздравам и заедно да се честитаме за 60 успешни години од регистрирањето на црквата Свети Климен. Многу генерации македонци, вредни, хумани домакини, стојат зад идејата за изградба и за животот на црквата Свети Климен Охридски во текот на сите овие години. Имам свечена обврска во овој момент да им се заблагодарам на сите основачи, председатели, црковните управи, женски секции, сите црковни секции во минатото, сите свештеници, сите оние кои придонесеа во оваа црква Свети Климен денес да го прослави овој голем јубилеј 60 години од регистрирањето. Почитувани гости, среќни сме
што се собравме вечерава по подолг и тежок период како последица на COVID-19 вирусот и се надевам дека во иднина ќе можеме слободно како порано да се сретнуваме и прославуваме. Како управа, со ваша помош успеавме да истраеме во минатите тешки денови, но и да направиме повеќе реновации во црквата, за што сме ви благодарам на сите. Вечерава прославуваме во 60 годишниот јубилеј. Изразуваме огромна благодарност кон сите што оставија свој печати, белези во минатото живење. Сите ние дојдовме од Македонија, овде создадовме семејства, изградивме цркви, имаме деца, внуци, префнуци, на сите им оставаме аманет да ја чуваат нашата црква, затоа што тоа не е долг само кон Бога, туку и долг кон нашата Македонија. Да живее вечно Свети Климен Охридски, да живеат македонците, да живее нашата Македонија. Вечер на сите православни македонци. Добро вечер на сите членови од нашите сестрински цркви, предводени од управите, предводени управите од свештениците свои. Плодот што го роди дрвото, посадено од Свети Климент Охридски во Македонија,
доведе до создавање на Охридската архиепископија, која денес постои во лицето на Македонската православна црква. Корените пак на тоа Свети Климентово дрво се расширија на секаде низ Македонија и светот истаса до северноамериканскиот континент, каде изникана еден од најголемите и најзначајните духовно-национални и културно-просветни храмови што македонските иселеници го имаат, црквата Свети Климент Охридски во Торонто. Потребата на македонскиот народ е да биде сплотен, да биде заедно, да си помага еден на друг и да ја продолжи долговековната славна македонска традиција и историја. Секое здружување, доколку ја нема најважната нитка, е краткорочно. Но доколку оставиме Господ Бог да не собере и Господ Бог да не води, тогаш градиме куќа на цврсти основи, градиме куќа на камен. Нашиот боголюбив македонски народ во Канада, каде што се населува уште во 19. век, долги години ја бараше и женееше по најважната нитка, женееше по Бога, женееше за своја црква. Една од најзначајните организации на македонците во прекуокеанските земји, секако е организацијата Обединети македонци од Торонто, Канада. Организацијата е формирана на 28. април 1959 година во Торонто. Покрај своите активности се чини дека најзначајно е тоа што членовите на организацијата Обединети македонци се едни од иницијаторите за изградбата на Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Торонто, Канада. Првата Македонска православна црква е во Канада. Со овој чекор тоа представуваше поттик за формирање и на други македонски православни општини во Канада и во Соединетите Американски држави. На 7. август 1962 година, два дена пред да го славиме Свети Климент Охридски, летното празнување, во хотелот Кинг Едвард во Торонто, се одржа основачко црковно народно собрание, каде што се потврди и се поздрави одлуката, која што народот ја донесе на илинденскиот пикник на 29. јули 1962 година за изградба на Македонска православна црква во Торонто. Довербата од народот да ги представува во ново оформената црковна општина ја добија председател Спиро Сандерсо Желево, Леринско, подпредседател Коста Ендрус од Граешница Битолско и Павле Базил од Ошчима Леринско, секретар Дан Папас, а благајник Майк Нешевич. Црквата се посвети на светиот Климент, архиепископот Охридски чудотворец. Свети Климент е оној врз кого ја базираме нашата црковна самобитност. Свети Климент е оној кон кого постојано се обраќаме за покров и за стапништво. Свети Климент е оној кој постојано не собира околу себе, чувајки необединети. Првата богослужба ја изврши митрополитот Злетовски Струмички господин Наум во сослужение на првиот свештеник во новооснованата црква посветена на Свети Климент Охридски, свештеникот Кирил Стојановски. Регистрацијата на црквата пред канадските власти, како што спомна почитуваната Сонја, беше направена на 12. октомври 1962 година. До изградбата на храмот, богослужбите се извршува во просториите на соседниот трговски центар Тонклиф Парк овде во Ист Јорк. Периодот што следува беше посветен на собирање финансиски средства за можност да се купи место каде што би се градела новата црква. Благодарение на верните македонци, на 5. април 1964 година беше поставен камен темелникот за изградба на новата црква според проектот на академскиот сликар Петре Стојанов од Желево, Леринско. Наредната година, по благословот на нашиот патрон, светиот Климент Охридски, на 18. април 1965 година, црквата беше осветена од страна на тогашниот архиепископ Охридски македонски господин господи Досидеј, во придружба на митрополитот Злетовско-Струмички Наум, на протоставрофорите Нестор Поповски и Атанас Попов, протодјаконот Стојан Јанковски и архидјаконот Кирил Поповски, вашиот и наш многу стакан дедо Кирил.
Денешниот фреско живопис во црквата е дело на академскиот сликар Ѓорги Даневски од Виница, Македонија. Свети Климентовата црква во Торонто е вистинска матица за сите македонци, без разлика кој од каде доаѓа, дали од Егеот, од Вардарот, од Пиринот или пак од Преспата. Повеќе од половина век црквата таа своја мисија исполнува, водена од богобојазливите православни македонци преку разните црковни гранки, а на чело со своите парохиски свештеници, кои пак, поучени од својот надлежен архиерей, го водат верниот народ кон патот на спасението. Таа своја посветеност за афирмација на својата православна вера и црква, македонскиот верен народ ја покажува веќе 60 години. Покрај црковниот богослужбен и едукативен дел, во црквата функционираат женската секција, неделното училиште, младинската организација Мајнет, од срце го кажувам, и пред некој ден со Отецилија Донев го разговаравме тоа, младите му се преблагодарни на Отецилија Донев, што ги започна, што ги водеше, а искрено тие се мојата гордост. Фолклорниот ансамбл Македонка, пензионерскиот клуб Гоце Делчев, литературното друштво Браќа Миладиновци. Секој период носи посебни предизвици. Не можеме никогаш да кажеме дека вчера беше полесно од денеска и дека утре ќе е потешко од денеска. Затоа, секоја управа, од првата до сегашната, заслужува секоја пофалба, волонтирајќи во црква, помагајќи му на свештеникот, ги одржуваме нашите цркви. Пред се, огромна благодарност и пред се со тие луѓе се запознав овие 3,5 години овдека. И некој од нив, јас бев свештеникот кој што ги испрати. И затоа велам, чувствувам одговорност да ги спомнам тие фамилии, кај што сите ние сме благодарни. Пред се, фамилијата на првиот председател на црквата Свети Климент Охридски, Спирос Андрос, и неговиот син, Джим Сандрос, првиот председател на Организацијата Обединети Македонци, нашите две најголеми организации. Имено, пред 3 дена беше поменот на Джим Сандрос, една година од каде што се упокои. А сите ние знаеме што беше најважно за него. Најважно беше црквата. И затоа тој цело време се бореше. Од неговата фамилија носам поздрави пред тие 3 дена. Понатаму, фамилијата на оној што беше председател која се одржа првиот конвеншн во Торонто, фамилијата на Крис Димов, кој што се упокои во април 2020 година, само што почна COVID. Имаме представници од фамилијата Димов тука. Како што реков, не би сакал да заборавам, да набројувам многу, бидејќи ќе заборавам некого. Но, накрај, ќе ја спомнам фамилијата на нашиот најголем добротвор. И не знам, дали Господ така сакаше, дали Свети Климент така благослови, во разлика од 6 сати да ги изгубиш двајцата своји родители. Физичкиот родител и оној што те прифатил како родител. Односно, огромна благодарност до фамилијата на Стенвик. Огромна благодарност до Чичко Коста. Бог душа да му прости. Сите тие што ги спомнавме, сите оние што не ги спомнавме, сите тие што животите ги оставија в црква, и сите нив што ги сеќаваме по тие добри дела и се молиме ние за нив, Господ да ги насели онаму каде што се молиме сите тие да сите ние да бидеме во рајот, бидејќи црквата ни е за тоа, да не спреми за во рајот, а сите заедно рака под рака додиме таму.
Пред се црквата нема да е црква без свештениците. Ќе биде еден клуб. Затоа, мојата најголема благодарност и мојата најголема почит, која велиме метанији да направиме, јас им правам метанији на сите свештеници, нешто поминале само во Свети Климент. Сите свештеници што служевте во нашите македонски православни цркви. Свештенослужители, кои што му служија и му служат на Бога и на нашиот богобојазнив македонски православен народ во црквата Свети Климент Охридски, се следните. Протоиерей Ставрофор Кирил Стојановски, протоиерей Ставрофор Атанас Попов, протоиерей Ставрофор Михаил Теохарев, протоиерей Бранко Пачемски, протоиерей Ставрофор Драги Костадиновски, протоиерей Ставрофор Илија Димитриевски, протоиерей Илче Миовски, протоиерей Ставрофор Јован Босеовски, протоиерей Ставрофор Илија Донев, протоиерей Ставрофор Трајко Босеовски, протоиерей Константин Митровски, протоиерей Благи Димитриевски и сегашниот вас свештеник, што да ви правам со мене кој заглавивте, свештеникот Саша Целески. Господа ве благослови. Свети Климент, Свети Климент сите нас да не води. Ако не го оставиме ние Свети Климент, Свети никогаш Свети Климент нас никогаш нема да не остави. Господа ве благослови и да си дочекаме до 100 години да си прославуваме. Здрави и живи да сте ми и имајте пријатна вечер. Гаси. Само кандилото пред Свети Климент искри, искри. Срцето наше исто така цеди белина и љубов. И чука, весело чука. Ветри псалми и гори кандилото пред Свети Климент. Или тоа неговите светителски очи не гледаат нас. И благодарам на сите. Thank you.
наши, як живі, оставляй нужников наши, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Сину и Святому Духу, и Христу, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови. Христе Боже наш, благослови го јадењето и пиењето на Твоите чеда и умножи го духовното јадење и пиење во овој храм и во целиот Твој свет, зашто си свет сега и секогаш и во сите векови.